Мене ми беше чест, прво, што се запознавме, што имаме можност, еве ние како нова управа, бидејќи мојот мандат е само неполна година, да запознаеме на успешна приказна која што се случува во Република Србија, односно градот Пирот, преку искористување не само на европски фондови, преку начин на функционирање, развој, просечна плата и други бенефити кои што општината, односно градот Пирот, ги дава на своите граѓани. Така да не се срамам да кажам дека треба да се искористат тие позитивни искуства, меѓутоа во исто време и да продлабочиме соработката помеѓу нашите две општини, со што и ние да понудиме некакви искуства кои што ги имаме во нашата општина и во нашиот град Скопје. Така да кај нас во нашата општина следи еден голем проект, затоа разговаравме со мојот колега Владан, новиот клинички центар кој што ќе биде по проекцијата што се замислува од страна на владата и општината, ќе биде еден најголем клинички центар на Балканот, тоа е најнова гринфилд инвестиција од страна на државата, така да преку ваква соработка, преку модели на јавно-приватно партнерство што ги разговаравме, цениме дека во иднина ќе имаат бенефит двете општини, односно градот Пирот и општина Ѓорѓе Петров.